Задам да, јас сум Дејан Бројковски, редител представен. Бегалка е наш битов драмски текст, као еден од најбољих битови драма во македонското позориште. Решили сме да овог битовог текст урадиме представу која ќе се бавите со принципите на Брехтовско позориште и урадите една представа која ќе биде покушај да од те битове драми урадиме една постмодернистичка представа. Идеја ове саме представа е од антике до денес сви причамо о истим темама, љубав, бесмртност, желби човека да биде бесмртен, власт, така да заедно со глумците сме решили да овој текст биде само една провокација од кој ќе му радите на современа позоришна представа. Представа се бави со причум о слобода човек, колико е човек слободен данас, колико има право на свој избор. Така да еден од почетних идеја е била прва тачка од УНЕСКО за слобода човек. На свако човек има право да биде слободен или има право на свој слободен избор. Така да тоа е био наш први корак да исте битеве драматургија почнеме една универзална причу. Само представа е една брехтовска, рекол би, оперета на теми македонски Роме и Јулија. Така сме ми градили ту структуру. За прошле година представа е најбоља представа на нашем национален фестивал. Освоили сме скоро све награди на тој фестивал. Ево, Суботица нам е други меѓународни фестивал. Следеќа година играме во Италија, имамо покана за Литванија. Играли сме свуда по Македонија, има још представа добива награду за најбољи културни продукт од Скупштине Штипа е добила ту главну награду. Имамо награду исто така и за една продукција која проглашава најбоље проекте во Македонија во свим области, на исто за прошле година. Моја бегалка ја узема ту награду за позориште. Така да врло сам сретен да сме ту у Суботицу на овом фестивалу кој по овој први програм кој види, мислам да ќе постати врло интересантен и важен фестивал у региону. Јас сам извршен директор исто така МОД фестивала, Македонског интернационалног фестивала кој постои 34 година. Така да мислам да ќемо и на тај ниво градите некој суратње со Суботицом у будучности. Ево тоа е овако.